Во Битолскиот завод и музеј беше промовирана изложбата на слики во комбинирана техника на Јадранка Главинче. Се работи за нејзина петта самостојна изложба поред, составена од дела во техника масло и акрилна платно во поголем формат. Мојата петта изложба точно има 49 дела. Во комбинирана техника се изработени масло, акрил, пастел и темпера со енкаустик. Грото се, скоро сите се ова година направени, 2015 година, и се така мислам дека доста искреност има во нив. На нив е внесено она што го чувствува во моментот, а не она што го мислев. Некоја инспирација веројатно добив и така. Јадранка Главинче од најмала возраст е обкружена со уметноста, а посебно со сликарството, преку творештвото на нејзиниот татко и учител, академскиот сликар Борислав Трајковски. Сликарството ми е обсесија од кога сум родена. Јас сум родена во уметничка фамилија, мојот татко беше Борислав Трајковски. Јас академија немам. Занаетот, да речам, го учев кај него. Ако може да се смета дека нешто, али сепак тој беше академски образован, познат уметник. Почнав да работам кај него во неговото ателје и тој ме научи на сите тајни на сликарството од 85-та година. А иначе, ви кажав, од кога сум родена, јас сум обкружена со сликите и јас не можам никогаш да гледам празни зидови во мојот живот. Јадранка Главинче учествувала и на неколку колективни изложби во државата. Карактеристична за оваа изложба е експресијата и стабилност на ликовниот израз и од аспект на композицијата и од аспект на бојата, со што достојно промовира и афирмира еден модерен правец кој ја привлекува ликовната публика. Изразувајќи се на платното и хартијата со помош на магичната сила на бојата, таа пренесува позитивни пораки со универзално значење.